Последни вести денеска, добро вечер. Македонија останува на европскиот пат, но без двојни стандарди и политички притисоци, вели премиерот Мицкоски во однос на последниот извештај на Европската комисија за Македонија. Тој попладнево имаше средба со евроамбасадорот Михалис Рокас, по која што одржа и заедничка пресконференција. Амбасадорот посочи дека земјава сепак треба да ги засили реформите пред се во судството и борбата со корупцијата. Премиерот Мицкоски зборуваше за позитивните аспекти од извештајот, пред се целосната усогласеност со надворешната и безбедносната политика на Европската Унија. Мицкоски кажа дека владата останува целосно посветена на европскиот пат и ќе ги адресира сите области каде што е забележан застој, со конкретни мерки, јасни рокови и отчетност. Владата останува 100% усогласена со заедничката надворешна и безбедносна политика на Европската Унија. Во извештајот се нотира дека во некои области постои одреден или ограничен напредок. Конкретно нема области со назадување, а во 4 поглави е забележан добар напредок. Предизвици постојат во делот на владењето на правото, независноста на судството и борбата против корупцијата. Политичката поларизација и недоволната соработка меѓу институциите остануваат пречки што ја забавуваат имплементацијата на реформите. Сега е време да се искористи приликата да се забрзаат реформите и да се спроведуваат малку поодлучно. Нема напредок во однос на судските реформи и борбата против корупција, да се обезбеди финансиската независност на судството, ослободени од мешање. Борбата против корупцијата, сакам да потенцирам дека потребно е да се измени кривичниот законник. Постои сериозна можност да се започне диалог и да се продолжи со обврската во однос на уставните промени. Градоначалникот на Скопје Орце Ѓоргиевски од вечерва ја почнува генералката на Скопје, откако денеска и официјално стапи на функцијата. Во моментов дава изјава пред спортскиот центар Борис Трајковски. Се вклучуваме во живо. Да работат и да ги поправат и сервисираат возилата, затоа што не биле примени ни на разговор околу долгот кој што го има јавното предпријатие и градот према нив. На нивна добра волја санирани се поголем дел од камионите, но во наредниот период, освен што ќе се потрудиме и верувам дека ќе имаме силна поддршка од претседателот на владата и владата, да обезбедиме нова механизација и останатите камиони каде што има можност да бидат ставени во функција, ќе бидат ставени во функција, затоа што не смееме да дозволиме повторно градот да западне во една состојба каква што се наоѓаше изминативе неколку години. Дополнително во однос на инспекцијските служби, уште од вечерва ќе има инспекцијски служби и ќе во наредниот период, во некој од наредните седмици ќе биде донесена одлука во однос на одлагањето на отпадот во цел урбан дел во градот. Временски ќе се знае како што било во минатото имало одлуки, кога имало некогаш ред, до колку часот може да се одлага отпад, а од колку часот до колку часот службите да действуваат. Така да уште од вечерва инспекцијските служби се на терен и ќе продолжат да бидат во наредниот период. И никој нема да биде толериран или пак амнестиран ако несовесно се однесува према животната средина во Скопје. Имаме помош и од општини надвор од Скопје. Да се заблагодарам на колегата од Кавадарци кој што традиционално изминатиот период помагаше на градот Скопје и на скопјани. Да се заблагодарам на колегата Билал Касами кој што исто така со одредена механизација помогна и останатите сите кои што се вклучија, Иван Јорданов од Штип, Марко Колев од Велес. И се извинувам ако некој го испуштам, особено да се заблагодарам на скопските градоначалници кои што се тука со целата механизација и така ќе продолжиме во наредните денови додека не ја завршиме работата. Вториот најголем проблем е јавниот превоз. Најавивте неколку автобуси денеска. Што ќе биде предземено конкретно во тој дел? Утре имаме состанок со приватните превозници, ќе бидете информирани. Од она што првично го договараме е да 60 на приватни автобуси бидат пуштени во оптек, односно да им се потпишат лиценци. Тоа ќе значи нормализирање на состојбите додека стигнат автобусите кои што и претседателот на владата ги најавија. Тоа ќе биде во текот на наредната година по завршување на целата постапка, така што мислам дека ќе ги нормализираме
состојбите во јавното сообраќајно предпријатие и таму претпоставам дека ќе има слични состојби на оние кои што се во комунална хигиена и таму имам информации дека изминатиот период имало девијантни појави, но има ете и за таму ги повикувам истражните органи да се уклучат во една масовна акција да провериме како тоа толку долгови се продуцирани на јавните предпријатија, долгови на градот, а не гледаме граѓаните дека нешто функционира и имаме за возврат во градот Скопје изминативе години. Дали имате други прашања? Нема. Благодарам. Председател. Па нема ја што, денеска давам премногу изјави. Тука сме за подршка. Добро. Благодариме, колеги. Хвала ви многу, убава вечер да имате. Хвала. Така, тоа беше официјалната изјава пред најавениот почеток на генералното чистење на Скопје за 72 часа на новоизбраниот градоначалник Горце Ѓоргиевски. Како што погледнавте, таму е присутен и премиерот Мицкоски. Продолжуваме со останатите содржини. Македонија и Бугарија во Ѓоешево го потпишаа договорот за меѓуграничниот железнички тунел на коридорот 8. Подпис ставија вице-премиерот и министер за транспорт Александар Николовски и неговиот бугарски колега Гроздан Караджов. Изградбата на железничкиот коридор 8, освен економско, има и безбедносно значење во рамките на НАТО. Буџетот за изградба на пругата од Куманово до границата ќе биде околу 810 милиони евра, од кои што 200 милиони евра се грант од Европската унија, за што сакам да се заблагодарам. Втората фаза од Белјаковце до Крива Паланка се работи во моментов. Рокот за изградба е октомври 2026 година. Морам да кажам дека не сме многу задоволни со изведувачот и дека заедно со нашите партнери од Европската банка за обнова и развој, кои што се кредитори на овој проект, ќе бараме заедничко решение како овој проблем да го надминеме. Последната делница која што е најдолгата е најпроблематична, бидејќи линијата од Радомир до Ѓоешево, посебно во последниот дел, после Кюстендил, е во многу тежок терен, со многу кривини, таму не може да се постигнат брзи брзини и таму имаме проектиране, но бидејќи ќе одземе околу 6 месеци за да се доврши проектирането и дури тогаш ќе се стигне средината на наредната година. Мицкоски вели дека нема реконструкција на владата за сега. Фокусот е на партискиот конгрес на 6 декември. Тој негира дека вреди ќе добие министер плюс. Тоа не значи дека ќе има ресор повеќе. Тоа си е одлука на нашиот коалиционен партнер. Јас имам високо мислење за Беким Сали. Апсолутно, тука не треба да имаме никаква дилема, но тоа не значи дека ќе има место повеќе во владениот кабинет. Ние сега сме фокусирани на конгресот, редовниот, кој што ќе се случи на 6 декември во Кавадарци. Потоа нормално формирање на партиската структура и во меѓувреме, додека сето тоа трае, ќе размислуваме за одредени кадровски поместувања во рамките на владата. Сум подготвен со секого да разговарам, апсолутно, тука нема никаква дилема во рамките на коалицијата, но се разбира, мандатар сум јас таму. Така што нормално е дека последниот збор како мандатар на владата ќе го имам јас. Председателката Гордана Силјановска-Давкова денеска ги прими акредитивните писма на новоименуваната амбасадорка на Народна република Кина, Џијанг Сјаојен. Обете изразиле задоволство од квалитетот на македонско-кинеските односи втемелени на заемна почит и разбирање. За Силјановска-Давкова, забрзаната интеграција во ЕУ е македонски стратешки приоритет, а диалогот единствен начин за решавање на регионалните и глобалните проблеми и предизвици. Кинеската амбасадорка истакнала дека Народна република Кина е наш искрен, доверлив и сигурен пријател, кој што ги почитува суверенитетот на македонската држава и достоинството и интегритетот на македонскиот народ. Председателката Гордана Силјановска-Давкова денеска ги прими акредитивните писма на новоименуваниот амбасадори на Швајцарската конфедерација Кристоф Зомер. Тоа беше се во вечерното издание на Вестите. Благодариме за вниманието. Пријатно.